Во текот на вчерашниот ден, од страна на полициски службеници од Одделот за криминалистичка полиција, Сектор за недозволена трговија со дрога и оружје, Единица за недозволена трговија со дрога, во координација со тимови од Одделот за специјални полициски операции, односно Специјалната антитерористичка единица Тигар и Секторот за внатрешни работи Битола, лишени од слобода се пет лица, а запленета е дрога во вкупна проценета вредност од околу 800.000 евра. Имено по добиени информации дека во правен субјект за производство на канабис за медицински цели во Битола се врши производство на марихуана и покрај донесената одлука и решение од страна на Владата на Република Северна Македонија на 25 мај 2021 година за одземање на дозвола за одгледување на канабис за медицински цели, објавена во Службен весник број 121 од 3 јуни 2021 година, а на предлог на Министерството за здравство, поради постапувања спротивни на Законот за контрола на опојни дроги и психотропни субстанции, кои биле констатирани при вонредна контрола извршена на 10 април 2021 година од страна на Комисијата за оценување на исполнетост на условите за одгледување на канабис за медицински цели, во содејство со Министерството за внатрешни работи, обезбедена е наредба за претрес од Основниот суд Битола. При извршениот претрес, правниот субјект во една од просториите затекнати се две женски лица во моментот на обработка и пакување на сув цвет од канабис, додека во други простории на фабриката пронајдена е поголема количина на сув цвет од канабис. Во координација со јавен обвинител од Основното јавно обвинителство Битола, пронајдената дрога е спакувана во 67 вреќи во вкупна тежина од околу 250 килограми. Петте лица се приведени во полициска станица, а по комплетирање на целокупната документација против сите инволвирани лица за нелегално производство на наркотична дрога марихуана ќе биде поднесена кривична пријава.